Среда, 16 октомври, кратки вести во 12 часот. Во периодот од 7 до 13 октомври регистрирани се 12 нови позитивни случаи на COVID-19. Најголем дел од регистрираните се од Скопје, а највисока инциденца е регистрирана во Охрид. Годинава заклучно со 13 октомври се регистрирани вкупно 1701 заболен со овој вирус. Иако бројот на заболени од COVID-19 на неделно ниво се намалува, од Институтот за јавно здравје потенцираат дека е потребен поголем надзор бидејќи почнува период на зголемена циркулација на респираторни вируси, па постои ризик активноста на SARS-CoV-2 да се зголемува. По текот на наредните 4 години ќе се реконструира студентскиот дом во Охрид како дел од проектот за енергетски ефикасна рехабилитација на државните студентски домови во Македонија. Предвидено е сите домови да имаат енергетски ефикасни фасади, нова водоводна и електрична инсталација, екосистеми за грејење, енергетски ефикасни лед светилки, комплетна промена на санитаријата и квалитетни безбедносни стандарди. Домовите ќе имаат фотоволтаични панели на покривите што ќе придонесе за голема заштеда на енергија и намалување на емисијата на јаглерод диоксид. Поради симулацијската вежба на припадниците на МВР што ќе се одржи утре во Охрид, денеска до 14 часот, ќе биде затворена за движење пешачката патека од мостот кај каналот Студенчишта, информираат од СВР Охрид. На овој простор забрана за движење ќе има и утре во периодот од 10 до 13 часот. Активности поврзани со симулацијската вежба ќе се изведуваат и на одредени точки во водите на Охридското езеро. Од СВР Охрид со апел до граѓаните да ги почитуваат ограничувањата и насоките на полициските службеници кои преземаат мерки од областа на безбедноста. Времето денес сончево со мала до умерена локална облачност, дува умерен северен ветер. Максималната температура во Охрид до 22 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасик. Технички реализатор Реджеп Селман.